Вечерва истекува рокот за доставување листи за општинските совети до Државната изборна комисија. На изборите на 17 октомври претстои избор на нови 11 општински совети со 153 советници. Освен партиите, на овие избори се очекува кандидатури да поднесат и девет граѓански, односно независни листи, по две од Пробиштип и Македонска Каменица и по една од Кочани, Свети Николе, Зрновци, Чешиново, Облешево и Пехчево. Собрани се потписи за пет независни кандидати за градоначалници, по еден од Свети Николе и Пехчево и дури тројца од Македонска Каменица. Досега во источниот регион контрола врз работата на советите имаше СДСМ, и тоа во 10 општини. СДСМ имаше вкупно 82 советнички места, ВМРО-ДПМНЕ 65, НДМ две и независни беа четири советници. Исклучок беше Зрновци, каде со освен советот и со општината управуваше градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ. Дали овие избори ќе го променат односот на силите ќе се знае на 17-ти, бидејќи за изборот на советници законот предвидува втор круг.